Македонија вечна, моја Македонија. Почитувани, пред да ве гушнам со љубовта за Македонија, ве молам, фалете го Бога во неговата светиња, фалете го во цврстината на силата негова. Фалете го со трубен звук, со гусли, тимпани, на струни и со свирка, со кимвали милозвучни, громогласно и вооро. Се што дише, нека го фали Господа. Добрината и љубовта негови се неизмерни. Сите имаме потреба од неговата милост. Човекот има потреба и од човечка милост, добрина, сочувство, разбирање, поддршка, пријателство. На Париската мировна конференција по Првата светска војна се запечати поделбата на Македонија по Втората Балканска војна. Привременото претставништво на ВМРО упатуваше меморандуми, апели, декларации и други акти до победниците и поразените за создавање на самостојна Македонија во природните географски граници, со рамноправност на сите народи, без можност за победа на грубата сила и на силното завладување, со мотото на Аговски во Советска Македонија: „Македонци од сите страни, обединувајте се.“ Меморандумот на Џемс Баучер, британски јавен работник, новинар, публицист, укажува за заштитата на македонската автономна држава од силите како Америка. Серскиот револуционерен округ испраќа декларација за македонска држава, за траен мир меѓу балканските држави, со идеја до конфедерирање на сите со Македонија, за обединување и побратимување на балканските народи. Генералниот совет на македонските друштва во Швајцарија предлага до Париската мировна конференција почитување на принципот на самоопределување на македонскиот народ со автономна македонска држава под покровителство на Соединетите Американски Држави, со што ќе се анулира фаталниот Букурешки договор од 1913 година. За жал, за нас Париз, како и Лондон и Букурешт, не се прослави, но самобитна македонска култура имало и има, и таа била најсилното оружје за Македонците да си го сочуваат денешниот културен облик и да ги преживеат сите превратности во историјата на својата татковина. Мотото на Аговски и Мисирков е вечно. Некои врескаат, а некои и ги поддржуваат. Пред 45-тата немало Македонци. Абе, ајде. Македонија вечна. Моја, наша Македонија.